Возило за изѓубрување ќе набави општина Карбинци со финансиската помош од Швајцарија. Според граѓаните, ова возило е приоритетно по одржаните четири форумски сесии на кои тие требаше да се изјаснат што со финансиската помош од Швајцарија. Најдобро рангиран проект кој што очекуваме да биде финансиран е токму проектот за набавка на комунално возило за собирање на смет со капацитет од 10 метри кубни, со тоа што очекувам навистина да имаме подобрена услуга кон граѓаните со набавката на ова возило и да биде целосно во корист на јавното претпријатие Плачковица, за да имаме едно непречено функционирање во изѓубрувањето на територија на општина Карбинци и обавување на обврските на дневна основа. Паунов очекува возилото да биде набавено до крајот на летото, кога завршува и рокот, а швајцарската донација е 83.000 долари со 30 проценти кофинансирање од општинскиот буџет. Проектот е некаде со вредност од 83.000 долари, со тоа што општина Карбинци некаде според овој проект и оваа динамика би учествувала со некаде 30 проценти кофинансирање или учество од буџетот на општина Карбинци. Очекувам проектот да се спроведе некаде од месец април до месец јуни. Отприлика тоа е рамката која што би се движила според очекуваната динамика и некаде веќе на лето да имаме готов проект или набавено возило кое што ќе биде во корист на јавното претпријатие Плачковица. Освен за ова возило како прворангиран приоритет, граѓаните покажаа интерес и за набавка на опрема за примарна селекција на отпад, регулација и уредување на каналот за одводнување во Балван, уредување и осветлување на коритото на Козјачка река и регулација и уредување на коритото на Козјачка река во село Карбинци.